Денес, Општинскиот комитет на Унија на млади сили Свети Николе ги промовира мерките за млади, кои што ги промовираше претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Голем дел од младите ги поздравија овие мерки и кажаа дека се со исклучителна вредност токму за нас. Инаку, како никогаш досега, се случуваат низа на мерки кои што се со важност за нас младите. Инаку, овие мерки и овие проекти се цврста поддршка и мотив за подобар и поквалитетен живот на младите, но воедно и за поголем успех во иднина токму за нас. Се креираат низа на мерки од различни сфери, кои што поголем дел од нив се за решавање на некои покрупни прашања кои што се поврзани токму со младите. Јас лично би го потенцирал проектот Купи куќа за млади, кој што е еден многу важен проект, кој што е за едно трајно решение, дојдат токму до свое живеалиште, односно свој дом. Инаку, вложувањето во младите е всушност и вложување и во самата иднина. Токму овие проекти кои што ги спомнавме денес се во цврст договор со младите.